Регионалниот пат Проби — Штип — Крупиште е проблем кој нема целосно да се реши во догледно време. Временските услови, односно варнежите, се причина да се пробијат планираните рокови за поставување на првиот асфалтен слој на дел од оваа релација, која е најголем проблем на жителите на Проби — Штип кои работат во соседните општини. Градоначалникот Анастасов со благодарност до граѓаните на Проби — Штип за нивното трпение. Со оглед на временските услови кои што требаше да бидат за очекување, со оглед на дождовите, нормално дека се отежнува самата работа на трасата Проби — Штип — Крупиште. Никој не го посакуваше еден ваков епилог. На почетокот сите се радувавме затоа што отпочна, успеавме да обезбедиме донација да влезе во програма на државното претпријатие за државни патишта. Меѓутоа, самиот проблем кој што настана во летниот период, се трудат, сега фирмата оператор е Гранит на терен, се трудат да постигне, односно она кое што се направи таа празнина, меѓутоа, тешко оде. Јас апелирам до, уште еднаш преку вашите медиуми, за благодарност да истакнам до граѓаните на општина Проби — Штип кои што секојдневно минуваат, а веќе половина година сме во еден, патот е во една катастрофална состојба. Последните извештаи од изведувачот се во насока на недефинирано одложување на поставување на првиот асфалтен слој заради големата влажност на тампонот. Се работи уште на последните, да кажам, 200 метри, каде што ќе се тампонира, се тампонира и потоа да следи асфалтирање тој прв слој на асфалт, меѓутоа не дозволува овој влажен период, односно мокриот тампон не дозволува да сега се влезе во еден процес на прв слој на асфалт. Реконструкцијата на овој витален патен правец кој Проби — Штип и околните села ги поврзува со цела држава, чини 3,5 милиони евра кои ќе се вложат во реконструкција на 19 километри пат, од кои скоро 7 километри ќе бидат целосно обновени. Во низата пролонгирања на роковите, овој последниот од вчера оди на сметка на варнежите кои не дозволуваат да се работи според планираното темпо.